Денес во штипската касарна Јане Сандански со воена свеченост се одбележа 18 август, Денот на армијата. По повод 29 години од формирањето на Армијата на Република Македонија, во рамките на прославата се реализираа и неколку воени активности. На прославата присуствуваа градоначалниците на општините Штип и Карбинци, Сашко Николов и Јордан Насев. На свеченоста обраќање имаше командантот на касарната Јане Сандански, подполковник Стојанче Костов. Тука сме секогаш кога е потребно и најтешко. Армијата е столп на одбраната, го одржуваме мирот и безбедноста на сите граѓани преку асистенција и поддршка на силите на Министерството за внатрешни работи во справување на бегалската криза на јужната граница. Учествувавме и даваме поддршка на државните и локалните институции во борба против COVID-19. Го штитиме населението од елементарни непогоди, пожари и поплави и други неконвенционални закани. За како институција уживаме најголема доверба и углед меѓу граѓаните. Изјави командантот на касарната Јане Сандански, Стојанче Костов.